Портокаловата фаза во која влезе Македонија со пеколни температури над 40 степени, ќе удри по џебот на граѓаните. Климауредите се единствениот спас од горештините, а според податоците на ЕВН, потрошувачката на струја во првата половина на јули е зголемена за 11 проценти во однос на ланскиот период истиот месец. Според податоците на ЕВН, во месец јули потрошени се над 250.000 мегават часови, што се должи на високите температури. Минатата година вкупната потрошувачка на електрична енергија за периодот од 1 до 17 јули изнесувала околу 230.000 мегават часови. Оттаму појаснуваа дека разликата се јавува заради температурите, поради вклучените клими, но и поради новата цена на струја повисока за 0,5 проценти на домаќинствата кои што влегуваат во потрошувачка на првиот и вториот блок, граѓаните очекуваат и посолени сметки. Очекувате ли зголемена сметка на струја овој месец, следниот? Па, веројатно. Веројатно ќе биде зголемена струја. Во август, значи до сега. До сега? Добро, имамо. 2, 5.000. Користите клима? Може. На две места. А сега ќе видиме. Август кога ќе биде. Очекувате зголемување? Се надевам. 1.000, 2, претпоставувам. Ви ги зголеми сметките за струја што седите дома под клима? Сѐ уште не. Според последните најави од УХМР, високите температури ќе се задржат и наредниот месец. Ако во јули потрошувачката е зголемена за над 10 проценти, очигледно дека потрошувачката на струја ќе продолжи да се зголемува. Рекорден ден според потрошувачката во екот на топлотниот бран бил 17 јули, кога биле потрошени 17.000 мегават часови. Освен Македонија, топлотниот бран ги зафати останатите земји од Западен Балкан, поради што Србија го урна и рекордот со потрошувачка на струја.